И тие што се внатре, од прв до последен, со наши пари ги плаќаме. Доста беше молење и понижување. Криминално дуго! Тие треба нам да ни служат. Ние сме газди и нашето ќе се слуша од сега. Ние не сме криминалци. Криминалец е председателот. Криминалци се судиите и јакови обвинители.